Околу 20.000 динари се очекува да биде минималната плата од март годинава. Но колку ќе влијае ова покачување на подобрувањето на животниот стандард на граѓаните кои примаат минималец? Според министерот за економија Крешник Бектеши, покачувањето на минималната плата ќе се почувствува независно од покачувањето на цените. Песоти пара пес вите веќе шмимет кантиен ничин пачин малир, дуке красуваме шмимет актуале, ата трегојн едве зутаришт та дитха та дханат, максимуми ќе ка рите на продвимет та цактуара аш дико рет низа 30%. Edhe enti statistikor dul me dhënat para disa ditëve, a paga minimale është rritur për 100%, dhe është fakt, dhe atë ndjejnë qytetarët, të cilët për fat keq në atë kohë kanë marrë paga minimale prej diku rreth 150 €. Но според професорот по економија Абил Бауши, владата треба да биде многу внимателна кога зборува за зголемување на трошоците или за покачување на платите, а од друга страна за економскиот параметар за излез од инфлацијата. Инфлационија хан dhe më thonë pagën e njerëzve, dhe me përqindja e gjithë njështë të madhe. Vitin e barum 14.56, kurse çmimet e produkteve bazë ishin edhe aty mbaruan me cifër shumë alarmante, 20%. Dhe më thonë standardi jetëson, gjdo herë do të pësoj në momente kur kemi në recenzion. Dhe më thonë, në këtë rast ne kemi recenzion dhe këtë duhet të pranojmë. Ne jemi në një situatë të krizës. Инаку Северна Македонија се и уште е во двоцифрена инфлација, а се очекува оваа инфлација да се намали од април. Меѓутоа, според професорот Абил Бауши, треба да се направи исклучително добар план, за да може да се контролира инфлацијата, а од друга страна да се зголеми животниот стандард на граѓаните.